Какви кратиме ги следиме, ке сечеме. Да, бе. Во програма сме, така? Да. Во програма сме. Добра вечер. Чао, Италија! Чао, рагаци! Јеве, све знае италијански. Чим знаеш чао, рагаци, Италија, значи све знаеш. Готово, бе. Не. Чим ќе станеш петка, ома италијански знае. Ето го. Кариера пет е италијански. На кариера шест и швајцарски учи. И така е назад. Сите ази. А на осмица колкуш? На седмица шо? Абе на осмица кинески и јапонски ти знаеш. Шо збориш? Живи мајка. Универзалка. Това ви ги носим бе. Луѓе! Не сте свесни за што правиме ова. Направивме стратегија, направивме план за 15 октомври. Спремаме нешто многу интересно. Лудило, што да ви кажам. Јас планот еве зборев ми со Сеид пред тоа да дојдам еве со Реџеп, поздрав до Реџеп, да напуниме сала на 15. Сега имавме колку луѓе имавме? Имаше околу 50 на 60. 50-60, колку бе нови? 50 имаше нови? 45 нови. Да. Сега сите тие да донесат по тројца нови, ете 120 луѓе, нови на 15. Шо ги кажеш, друже? И тоа пазете, Марио, без да... От да. Наргилево. Трезалево. Да останува тука. Наргилево тука, пак ја вземи таму нешто, кој ќе отвориме канцеларија. И по канцеларија таму е обезно. Значи 15 октомври доаѓаме јако. Планот е да напуниме сала и сите да направиме која кариера држува тоа. Минимум 6-ки, 7-ки. И да направиме нови четворки за лидерскиот семинар. Тоа е најбитното нешто, што повеќе четворки од Италија и да бидеме спремни за 5-ти ноември. Кажи им што има со четворки. Што со четворки? Ако имаме четворки наши во тимот. Ако имаме четворки наши во тимот, доаѓате на лидерски семинар таму кај што бев јас со Славе заедно. Лето и добивме страшни информации, страшна енергија добивме таму. Сите заедно ќе сме, ќе осетите енергијата, вибрацијата, што да ви кажам, не знам. Тоа треба да се остави. Тоа е како концерт да пробаш да објасниш на некого, не може да го, треба да го доживееш. Како што Краков беше и не можеме да го објасниме, треба да се доживе. Така да Славе, ти нешто да кажеш председател нешто, мала, разбираш. А ја што сакам, се гледали Скопје позади? Домовин, прајм лиги малце да видат како ни е канцеларијата. Се вака канцеларијата се ему асоло, со погне. Е, да, обавезно. Да. Што сакам да кажам нешто друго? А, на почеток на месец со Сеид седнавме, и еве искрено на кога кажи Сеид и тука, ја Сеид ја планираше четворката, така ли беше? Така беше, да. Ама седнавме, ја му нацртав направиве план и стратегија и испадна петката. Искрено не верував за петката на почеток, ама бидна. Значи со план и стратегија, со верба и правилно менторство и правилно следење работење како што треба, плански, тоа Сеид го направи. Респект, друже. Еве свет на петката. Сигурен сум до крај на година ќе светни шестката ако продолжиме во тоа тема. Е са што ве кочи секој од вас да го направи тоа заедно со мене, со Сејица, со Марио и со Совко. И исто секој од вас месецов минимум четврка да направи, секој може. Кога може, кога може, ше Сејица и може да знае. Секој од вас минимум четврка месецов и да дојдете во Солун. Све ви е платено во Солун, а во Солун три дена ќе бидеме тамо. Ексклузивен хотел, фул, све ви е платено спет превоза до таму, нели? И добивате едукација страшна. Значи, добивате едукација како до новогодина секој од вас кариера 6. А кариера 4 ви е 1200 евра месечно исплата, кариера 4. 1200 евра месечно. За петка, нека каже се, ако сака да каже. Колко е за петка исплата? 3000 евра минимална. Минимална 3000 евра. Е само бонусот, посебно комишенот и така натаму и така. Дечки, секој може. И секој сака, но дали секој ќе донесе одлука? Не. Бидете, и тоа мал дал ќе го напрото, бидете во таа линија, во тие малце луѓе што ќе донесат одлука и што ќе влезат во процес мучење. Се гледаме на 15. 15 искористете го, на 15 ќе дојде директорот на Мајволт Италија, директорот на канцеларијата што е Мајволт Италија. Ќе имаме интересни гости. Све се спрема за 5 ноември кога ќе направиме старт и промоција, него старт на проектот со Едмедија. Исто во Тревизо. Све ви е во Тревизо. И вие сте во Тревизо, кога што знам. И ние ќе бидеме во Тревизо. И Марио, и Совко ќе го заеме во Тревизо, па и Сеј ќе го заеме во Тревизо. Ако треба, дури Сеј. Доваѓаме на 15
Не да дојдете вие, донесете со вас што повеќе луѓе искористите ја шансата. Еве сет нека каже нешто само одбрана. У самоотбрана не можам, што да кажам, ме нокаутира више. Ништо, тоа е, значи, сите активирајте се, што повеќе луѓе да собереме за презентацијата, што ќе имаме на 15-ти, што повеќе луѓе во ваш тим, поголем ефект. Затоа, активирајте се и таму да направиме бум. Тоа е од мене. И плюс уште нешто, не си одиме одма, тука остануваме уште 3 дена. Тоа, да. Да. Ќе бидеме. До 18-ти сме таму, а јас себе се договараме од 11-ти до 18-ти, значи 7 дена да сум таму. Така да и после семинарот кафе, а и пред кафе, тоа некој кој има потреба. Ристрето, ристрето и ќе направиме све заедно. Значи и пред презентацијата Марио ќе биде таму, ако има некој потреба од информации од што и да е да прашате, таму ќе имате контакт. После самата презентација, уште 3 дена сме таму, така да што и да ви треба, тоа е тоа. Све е погода. Све е кажем, све е погода. Се гледам во Италија, поздрав, направена планот, направена е стратегијата. Така е. Само да здравим. Само шакци. Сега, пошто само Сотко го држи ова наргиле, како се ги наргиле, да. И само цуца, него прашуваме ништо, пошто ќе почне да треска глупости, ние сега... Од кога ќе завршиме со видеото, ќе почнеме да цуцаме, за да... Ја мислам, кој знае, че ја за музик желеја. Ја у живот ова не сум пробал да знае. Ќе пробаш, ќе пробаш, ќе пробаш. Увоќе ти ми. Данијела ќе го гледа. Данијела, да знаеш, нема да дозволам да ме расипат. Шо ти цуцам? Чао од мене, поздрав. Поздрав, дечки. Поздрав, че се гледаме. И види го, Бобива дете.